Круцијалната соработка на секојдневна основа помеѓу овие две институции кои што во рамки на системот на владеење на право, слободно можам да кажам дека се клучни при спроведување на сето она кое што треба да значи борба против организиран криминал и особено висока корупција, нашата заедничка соработка, подобрувањето на сите оние институционални капацитети кои што се воспоставени, ќе доведат до едно понормално општество каде што секој еден македонски граѓанин ќе може да има чувство дека конечно во Македонија борбата против организираниот криминал и високата корупција не е декларативна, туку е вистинска и ги гледаат и ќе ги видат резултатите од таа заедничка борба помеѓу овие две клучни институции. Во изминатите денови, нашата земја се соочи со страшна национална трагедија, која ги стави и сѐ уште ги става на тест сите институции, особено оние кои се задолжени да обезбедат ефикасен кривичен прогон на сите кои имаат одговорност за страшните последици. Од нашето координирано постапување директно зависи силата на одговорот со кој општеството ќе се обиде да постави нови основи на одговорност и да ги увери граѓаните во системот на право. Затоа, преку овој протокол се отвора можност за продлабочување на соработката и во делот на информирање на јавноста за постапките кои ги водиме. Затоа што јавноста во крајна линија мора да стекне доверба во нашата работа, а тоа е можно само доколку таквата меѓусебна координираност на постапките е видлива и за граѓаните.